Во аманет засекогаш дојдете и почествувајте ја македонската светост и величие. Организаторот на Космополитскиот собор Мактеон и годинава ги повикува сите граѓани на заедничко чествување на сѐ што е македонско. И годинава се очекува да присуствуваат голем број гости од земјава и странство и настап на разни друштва и организации. Славењето ќе започне од петок, 2 мај. Во првиот ден, во петокот, славиме за младите, рок хепенинг, летна сцена позади Домот на културата, има цирада, ќе има одлична опрема, 10, 15, дури 16 бендови се поканети, три-четири кочански и другите од Македонија. Доделуваме гитара за најмлад надежен гитарист. Вториот ден е вообичаен во традицијата на нашиот фолклор со македонските ора, песни и игри, исто позади Домот на културата. Имаме четири-пет културни друштва. Главното случување е планирано во недела на 4 мај на локацијата Горно Градче на полјаната наречена Сончево гумно. Според овогодишната програма, во 10 часот се одржуваат спортските натпревари на фалангата со фрлање копје, камен, скокање и други дисциплини. Потоа е предвидена аудио-визуелна илустрација составена од сплет на народни ора, песни и игри и символично палење на огнот на вечноста со рецитал. Поздравот со молитва кон светлината е закажан во 12 часот. Кревање на македонското знаме со химната и обраќање на градоначалникот Димитровски и овогодишниот кум на прославата Џорџ Атанасовски. Понатаму ќе следува изведба на монодрамата за хероите на професорот Доне Донев. Ораториум ќе имаат професорите Петар Башевски, Стефан Мицов, Тодор Петров, Милан Јовчевски, Исмаил Бојда, Ристо Никовски и поетот Ефтим Клетников. Свештеникот храмот Свети Великомаченик Ѓорѓе ќе го освети и благослови соборот Мактеон. Настап ќе имаат културно-уметнички друштва од Прилеп, Македонска Каменица, Кочани, Штип и Охрид. Мактеон и годинава финансиски е помогнат од повеќе донатори, спонзори и медиумски покровители.